Државниот завод за статистика најави дека од утре 13 јуни ќе започне пробниот попис на населението и домакинствата во 13 општини во земјава, и тоа Команово, Гостивар, Прилеп, Кичево, Домнини, Киселавода, Зеленикова, Струга, Свети Николе, Кратово, Штип, но и во општините Радовиш и Валандово во југоистокот. Од петок веќе сме на терен. Од пробниот попис нема да објавуваме податоци, туку тоа е тестирање, тоа се технички работи. Ќе имаме уште едно пробно тестирање во октомври или ноември. Ќе проверуваме технички работи од апликацијата, изјави директорот на статистика Апостол Симовски. Пробниот попис кој еден вид подготовка на пописот што треба да се спроведе следната година ќе трае 20-тина дена. На терен ќе работат лиценцирани попишувачи кои ќе ги прибираат клучните податоци од граѓаните. Во меѓувреме ќе се плаглаат и партиските ставови на власта и опозицијата околу предлог законот за попис на населението, домакинствата и становите, откако во понеделникот беше откажена собраниската расправа по ова прашање. Во предлог тестот на законот се утврдени методолошките основи на престојниот попис, како и организацијско-техничките специфики на ова најголема статистичка операција. Предвидено е пописот да се спроведе со така наречениот комбиниран метод, односно користење на податоци од предпописната база на податоци и прибирање на податоци од терен, т.е. лично попишување на сите единици на пописот. Друга новина е користењето на лаптопи наместо хартиени образци.